Со помош на општествено одговорни компании кои го помогнаа реновирањето, во употреба е пуштена спортска сала во населбата Стар Караорман кај Штип. Верувам дека објектот кој што беше запоставен, руиниран, успеавме да го, еве, ставиме во функција во насока на спортување, рекреација на најмладите од оваа населба, во еден вид на спортска сала која што ќе овозможи не само учениците, туку и жителите во месеците кога е врнежливо, со пониски температури, да спортуваат и да рекреираат. Клучна интенција е здравјето на сите, особено на најмладите. Во периодот кој што следи, во сите населби каде што имаше потреба од вакви содржини, да се создаде една инфраструктура која што ќе овозможи правилен раст и развој на најмладите генерации. Адаптацијата на оваа сала е добра мисла и добар гест на одговорни компании. Морам да потенцирам дека сето ова кое што го создадовме, го преадаптиравме овој објект, е финансирано од општествено одговорни компании кои што се одзваа на повикот на општината и еве веќе овде може да се одвива настава по физичко воспитување, но и секако жителите да ја користат за спорт и рекреација.